Со првите организирани македонски востанија против Турција од крајот на 19-тиот век се јавуваат масовни преселнички бранови на македонско население во границите на Бугарија. Со различен интензитет, овој миграционен процес продолжува до третата деценија на 20-тиот век. По завршувањето на Првата светска војна, емигрантската македонска маса во Бугарија броела над 200.000. Наоѓајќи се во незавидна состојба како емигранти кои го напуштиле родниот дом, го оставиле својот имот, ја изгубиле организираноста на својот живот, македонските бегалци во Бугарија си создаваат свои бегалски организации. Преку нив се обидуваат да развијат добротворни активности за меѓусебна помош и за помош на македонскиот народ во Македонија и за застапување на барањата за идната судбина на Македонија. При крајот на Првата светска војна, односно во преодниот период од војна кон мир, како легално раководно тело на македонските братства во Бугарија, уште во 1912 година функционирал нивниот извршен комитет. Во состав на овој извршен комитет влегувале Александар Протогеров, Димитар Кушевалиев, Димитар Ачков, Спиридон Велев и Стојан Русев. Извршниот комитет до 1915 година им давал поддршка на државните власти во Софија, вклучувајќи ги тука и разузнавачките информации за делот од Македонија кој останал под српска власт. Во периодот на учество на Бугарија во војната, македонските братства престанале да функционираат и мандатот на нивниот извршен комитет бил паднат. Во процесот на реорганизирање и барање на патишта за надворешно политичко дејствување, македонските бегалци во Бугарија дејствувале и неофицијално. Во текот на октомври 1918 година следеле иницијативи и активности за реорганизирање на македонската емиграција во Бугарија. Одржани се собири во потесен круг и пошироки на Универзитетот Свети Климент Охридски во Софија. Целта на овие собранија била да се сплотат дејците од одделните крила во македонското револуционерно движење и да се даде одговор на две основни прашања. Прво, какви барања да постават македонските емигранти од свое име и од име на своите сонародници во Македонија кои немаат можност да се искажат? И второ, кое тело да ги предочи овие барања пред мировната конференција? Првиот општ собир на македонските братства во Бугарија започнал со работа на 22 ноември 1918 во присуство на делегати од 21 македонско братство и македонската студентска група во една од салите на Софискиот универзитет. По краткиот отчет на поранешниот претседател Александар Протогеров и на секретарот Георги Поп Христов е избрано времено биро со претседател Иван Каранџулов и секретар Никола Милев, кое требало да ги раководи заседанијата на собирот. На крајот на овој собир, во недостиг на време за продолжување на дискусиите околу македонското прашање, преовладало мислењето дека делегатите на македонските братства се изразувачи на стремежите и желбите не само на емиграцијата, но и на целиот народ во Македонија. На 24 ноември 1918, во присуство на 43 делегати, бил избран извршен комитет на Сојузот на македонските братства во Бугарија, во чиј состав влегле Иван Каранџулов, доктор Божидар Татарчев, Димитар Михајлов, Никола Стојанов, доктор Константин Станишев, Тодор Павлов и Георги Баждаров. По многучасовни дискусии собирот донел резолуција, поднесена од Симеон Радев, со која на извршниот комитет му се дава мандат да се раководи во својата дејност од следните две начела. Прво, неделивоста на Македонија и второ, нејзиното присоединување кон Бугарија. Всушност, пред почетокот на Париската мировна конференција се оформиле две сосем спротивни тенденции: за присоединување на Македонија и за автономна и самостојна Македонија. Овие две концепции во македонското движење жестоко се судриле кон крајот на 1918 и почетокот на 1919 година. И по потпишувањето на Парискиот мировен договор, раководните сили во легалното македонско ослободително движење во Бугарија продолжиле да ги манифестираат меѓусебните идејни разлики и поодделни пристапи за организирање на македонското движење. Како резултат на таквите состојби, во средината на октомври 1927 се одвоила една поголема група од легалните македонски дејци како опозиција на извршниот комитет и се конституирала како Привремена комисија на македонската емиграција. И покрај споменатите разлики кои создавале делби во легалното македонско движење, постојано имало и примирителни иницијативи и напори за обединување на сите сили на емиграцијата. Во таквите активности се вклучиле дејци и од уште една легална македонска организација во Бугарија, Илинденската. Во текот на 1922 година, двете легални раководни тела на македонската емиграција во Бугарија, Извршниот комитет и Федеративниот комитет, ги доближиле своите ставови околу обединувањето на емиграцијата и заедно со доктор Владимир Руменов и Павел Шатев бил изработен проект устав и се правеле подготовки за општ обединувачки конгрес. Овој проект устав бил изработен како Устав на Федеративната организација на македонските емигранти и во сите оние членови каде што се дадени начините на конституирање на управните тела, тие се наречени федеративни. Конгресите исто така се именуваат како национални и федеративни. Главна цел е борба по легален пат за издигнување на Македонија во нејзините географски и економски граници во независна федеративна држава со полна рамноправност на сите народности што ја населуваат. Како цел на борбата е прифатено и да ја култивира, негува, идејата за образување на Балканската федерација, за да се задоволат нивните културни, стопански и политички интереси. Обединувачкиот конгрес на македонската емиграција во Бугарија е отворен на 28 јануари 1923 година во градското казино во Софија, во присуство на 250 делегати кои биле претставници на околу 15.000 организирани македонски емигранти. На Обединувачкиот конгрес на македонската емиграција се донесени седум резолуции, кои ја отсликуваат улогата на конгресот во решавање на македонското прашање во сите негови аспекти. Резолуциите донесувани на годишните конгреси на Националниот комитет во голема мера се совпаѓале со програмските цели на ВМРО и биле изработувани во координација со раководството на ВМРО. Националниот комитет, во името на македонската емиграција во Бугарија, се јавувал како заштитник на македонскиот народ во Вардарскиот и во Егејскиот дел на Македонија. Во резолуциите, апелите, меморандумите до големите сили, до бугарската влада, до Друштвото на народите во Женева, Националниот комитет постојано барал решавање на македонското прашање. Неразрешеното македонско прашање по воспоставување на Версајскиот систем по Првата светска војна, покрај македонската емиграција од Бугарија и другите европски земји, било следено, разгледувано и актуелизирано и од македонската емиграција во Америка и Канада. И оваа бројна македонска емигрантска маса се придружила кон кренатиот глас за ослободување и обединување на распарчената татковина Македонија. Македонските братства во Америка во 1922 година се обединиле во Сојуз на македонските политички организации. Основачкиот конгрес на Сојузот на МПО е отворен на 1 октомври 1922 година во градот Форт Вејн, Индијана. На него учествуваат делегати од македонските емигрантски братства од Њу Јорк, Детроит, Стилтон, Дукејн, Индијанаполис, Гери и од Ленсинг. Македонски групи од Спрингфилд и од Синсинати телеграфски го поздравуваат конгресот со апел за целосно здружување на македонската емиграција во Америка. Во предконгресните активности, една група на чело со илинденскиот револуционер од Костурско, Лазар Киселинчев, го разработувала проект Уставот на организацијата. Основачкиот конгрес е отворен од Анастас Стефанов, претседател на Братството Костур од градот Форт Вејн. За претседател на овој конгрес е избран Михаил Николов, а за потпретседател Коста Попов. И на овој емигрантски македонски конгрес, налик на повеќето македонски емигрантски форуми, најмногу се зборувало за тешката положба и трагичната судбина на неослободените Македонци и се апелирало на сплотување на македонските емигрантски маси. Според донесениот устав од страна на Конгресот, целта на Сојузот на МПО е да се бори со легални средства за прогласување на Македонија во една независна македонска република, која во даден поволен политички момент во иднина ќе биде појдовно јадро за создавање на Балканска федерација. Избран е и првиот состав на Централниот комитет на организацијата, а за негов претседател Анастас Стефанов од Форт Вејн. Суштината и карактерните особини на македонската емигрантска организација во Америка и во Канада најцелосно се одразени и во Уставот. Првиот дел ја определува целта на МПО, да ја организира и да ја воспитува емиграцијата во граѓански, добротворен дух и да ја подготвува за борба во интерес на идејата за ослободувањето на Македонија и нејзиното осамостојување во државна единица, која што ќе ги гарантира уставно-етничките, религиозните и културно-политичките права и слободи на сите свои граѓани. За време на целиот период меѓу двете светски војни, оваа организација се изградува и декларира како самостојна и легална структура на македонската емиграција, која се посветува на борбата против негативните последици од Нејскиот мировен договор. Овој период од постоењето и дејствувањето на МПО може да се подели на три етапи. Првата етапа го опфаќа основањето на македонските братства ширум Америка и Канада, нивно организирање, консолидирање и отпочнување со политичка и културна активност, односно тоа е фазата на развојот на организацијата од незиното основање до 1925 година, кога останала независна македонска емигрантска организација која со симпатии гледала на напредните сили во светот и ги прифатила новите идеи и цели на македонското национал-револуционерно движење, прокламирани во документите од Виенската спогодба, Мајскиот манифест. За време на овој период се подготвува и одржува основачкиот конгрес. Се воведува практиката секоја година да се одржува конгрес на организацијата. Во првите години од создавањето на македонските братства во Америка и Канада, од 1922 до 1925, низ документацијата која сведочи за овие активности, се гледа дека најпрво била истакнувана љубовта кон татковината и приврзаноста кон македонското револуционерно и ослободително движење, поаѓајќи пред се од македонските национални позиции, употребувајќи ги при тоа македонските национални термини македонскиот народ, Македонци и слично. При тоа јасно била истакнувана заложбата дека секој Македонец треба да се бори за слободата на Македонија и да создаде верба во себе и во македонското дело. Во своите обраќања до своите членови, Централниот комитет на МПО истакнувало дека само преку жртви може да дојде до слободата на Македонија, сметајќи дека тој пат е единственото верую народолюбивата македонска емиграција. Македонската емиграција во Америка будно ги следела состојбите во македонските емигрантски кругови во Бугарија и пошироко во Европа. Во барањето нови патишта за македонското ослободително дело и обидите за обединување и консолидирање на македонските револуционерни и ослободителни сили, во годините веднаш по потпишувањето на Нејскиот мировен договор, македонската емиграција во Америка ги поддржувала овие напори и од Основачкиот конгрес на Сојузот на МПО е испратена телеграма до Федеративниот комитет со жалење за постоечкиот расцеп меѓу македонската емиграција во Бугарија, со апел за единство, обединување и со напомена дека до еднодушното нејзино обединување тие ќе се држат неутрално. Поедини македонски братства и поединци македонски емигранти од Америка со дописи во весникот Автономна Македонија јасно и недвосмислено се изјасниле за постигнување на обединувањето на емиграцијата врз федеративни начела, што според нив, за во иднина, ќе обезбеди и поддршката на Америка. Во време на овие превирања во круговите на македонската емиграција во Бугарија, пред Вториот Велик собор на истата и пред одржувањето на Основачкиот конгрес на МПО во текот на 1921 година, таквата поддршка на национално-политичката платформа на Привремената комисија, МЕФО, јасно е покажана и од Ламбро Киселинчев, кој прави јасна разлика меѓу политиката на извршниот комитет, видена преку неговото дејствување и чистотата на лозунгот за создавање на самостојна Македонија. Кога станува збор за македонската емиграција во Америка, Ламбро Киселинчев, посакувајќи во блиска иднина таа да се издигне во една моќна организација, од која во тој судбоносен момент потребата е голема, го смета претседателот на извршниот комитет, Каранџулов, за повеќе од наивен, доколку таа емиграција за него е една маса, неспособна да мисли и самата да си решава и да си ги избира патиштата по кои што треба да оди. Укажувајќи на фактот дека целата македонска емиграција во Америка ги следи случувањата, смета дека наскоро таа ќе се организира повторно и ќе го издигне својот моќен глас за автономија на Македонија и ќе ја даде својата морална и материјална поддршка на дејците околу Привремената комисија на македонската емиграција во Бугарија, кои се вистинските и достојни нејзини водачи, вистински носители на автономниот принцип Македонија на македонците, кои за едно кратко време успеаја да влеат струја на нов живот сред целокупната македонска емиграција во Бугарија и која заслужено им ја даде својата поддршка. Македонските братства при своето основање за свои основни задачи си ги поставиле и следниве. Македонецот, каде и да е, каква и да е неговата социјална положба, е должен да ги помага борците во Македонија. Да ја запознае општествената јавност во новиот свет со вистинската положба на Македонија и да ја придобие за нејзината кауза. И да собира неопходни материјални средства за поддршка на борбата во Македонија. Втората етапа од развојот на Сојузот на МПО го опфаќа периодот од 1925 до 1934 година. Во оваа етапа, илегалната организација на ВМРО вложува напори за поголемата поврзаност и наложување на своето влијание во Сојузот на МПО. Ваквите околности придонесуваат кон сѐ поизразеното диференцирање на политичката опозиција во МПО и до организирање на напредни македонски емигрантски групи. Од септември 1929 до март 1930 биле создадени прогресивни групи во Понтијак, Детроит, Гери и во Торонто. Овие групи во април 1931 организационо се обединиле во единствена организација Македонски народен сојуз. Најголеми успеси во однос на правилното разгледување на одделни прашања од животот и работата на македонската емиграција во Америка се забележани на Четвртиот конгрес на Македонски народен сојуз, одржан во Чикаго во 1934 година. Времето на одржувањето на овој конгрес е време на позасилениот пробив на фашизмот во Европа и како една од важните задачи на Македонскиот народен сојуз се истакнува и борбата против фашизмот. Како резултат на променетиот став на Коминтерната и на балканските комунистички партии по македонското национално прашање, дотогашната цел на борбата на Македонскиот народен сојуз, слободна и независна Македонија во рамките на Балканската федерација на слободните балкански републики, се променува со нова цел за правото на самоопределување на македонскиот народ до одделување во самостојна политичка единица за слободна Македонија на работните маси. Македонскиот народен сојуз со неговите идеи, цели и задачи стоел во единствен фронт со ВМРО Обединета. Двете организации имале иста цел и воделе бескомпромисна борба со реакционерните режими во Југославија, Грција и во Бугарија и против нивните агенти во македонското движење. Политичката ориентација на МПО и по 1924 година се базира на главната цел на Уставот и останува претворање на Македонија во независна република. На третиот конгрес на Сојузот на МПО во септември 1924 година се потврдува оваа ориентација со програмска декларација. Како компромис се прифаќа решението за прогласување на Македонија во автономна република и пропагирање на идејата за Балканска федерација. Македонската емиграција во Америка и во наредната 1925 година продолжила со оваа политичка ориентација. Во протестот од април 1925 под паролата „Македонија на Македонците“, Сојузот на МПО разрешувањето на македонското прашање го гледа преку создавање на Балканска федерација. Печатен орган на Сојузот е Македонска трибуна, кој излегува од 10 февруари 1927 година, а за прв главен редактор е одреден Борис Зографов. Македонска трибуна се чита во САД, Канада, Австралија, Бугарија, Вардарска и Егејска Македонија и во некои европски земји. Од 1938 година во овој весник се печати страница и на англиски јазик, наменета за помладата македонска генерација. Англиската јазична страница овозможува со македонската судбина да се запознаваат и пошироки кругови од англиското говорно подрачје. Владите во Белград и во Атина во 1928 година со официјални декрети го забрануваат распространувањето на Македонска трибуна во нивните држави. Политичките барања на Сојузот на Македонската патриотска организација, односно на неговиот Централен комитет, и понатаму како приоритет го истакнува создавањето на независна и слободна Македонија. И во таа смисла се покренува широка пропагандна активност во Америка за запознавање на желбите на македонскиот народ за слобода и целосна политичка и културна независност.